Јас дури добив потреба некоја вака исконска, ова не ти го имам ни кажано, ама еве го сега е да, моментот. Мора да. Момент на вистината. Јас имам добиено потреба во души, во мигови на осамено седев и туку наеднаш ми заклјокоти во мене, не знам, наречи го... Шпоретот. Да, наречи го шпорет, наречи го љубов кон татковината, како сакаш, ако сакаш и штраф, наречи го. Ама мене ми заклјокоти и добив неверојатна потреба, братучет, да направам една емисија која што ќе се викат фолклорен омнибус. Ле. Ама сериозно е. Ама ќе треба да се дотераш. Значи да те најавуваме со. Да излезиш и само и да во позадина некоја типка да речи фолклорен омнибус. Октава по ниско. И после тој со баритонов ќе речи после неа фолклорен омнибус. Бус. И со онај дилеон. Железни врати што отварат онај дилеон, разбираш? Вака омнибус. Ето сакам да го направам. Тоа ќе мора многу да пазиш. И таа емисија ќе биде за строго измислени фолклорни песни, значи песни од народот, ама во моментот да ти текнит. Например, нешто сега ќе биде, мора да имат некој елемент на фолклор, пример пушка, берданка и од таму натака во моментот вака да ти идет. И челендж да е. Е таква песна сакам да победит на фолк хит. Седум осминско, за да може да се игра. Седум осмини, за да видите раката тука, раката тука. Одма си е подруго. Странкиња одма ке те разберит. Oh, how do you measure this 7/8? Ритам. Very easy. Just give me your hand. Раката тука. После можеш да прашаш од Кајс. Yes, get it. I'm from Belgium, but...